Медиумските работници се на првите борбени линии, изложени на секакви опасности, а како што можеме да видиме, и на опасноста да бидат заразени. Информирањето денес е важно и мораме да направиме сѐ да ги заштитиме новинарите со цел вистинската вест да стаса до граѓаните. Затоа Здружението на новинари на Македонија во соработка со ОПСЕ обезбеди 150 пакети со различни средства неопходни за физичка заштита на новинарите, медиумските работници, која сега во пикот на заразата ќе биде поделена на стотина медиуми од Скопје и другите градови, телевизиите, радијата, весниците, порталите. Ова е неопходно, исто како што е неопходно новинарите да останат на линија на вистината, без разлика што различните центри на моќ сакаат да сервираат своји информации. Заштитени да истражуваме, објавуваме, информираме. Коронавирусот е опасен, но исто толку опасна е и заразата да останеме неинформирани за тоа што се случува околу нас во оваа вонредна состојба што ја живееме.